Започнаа подготовките за полагање на екстерното тестирање во Средното општинско училиште Љупче Санто во Кочани. 557 средношколци ќе полагаат во пет училници опремени за успешно реализирање на полагањето. Од гимназијата изјавија дека се подготвени и се надеваат на одлични резултати. Предвиден рокот од 2 до 10 јуни 2014 година учениците ќе полагаат сите предмети, прашањата се веќе поставени на веб страната на Министерството, односно Државниот испитен центар. Учениците се запознаени со тоа, можат да ги видат прашањата, можат да почнат да се подготвуваат. Ние се подготвуваме во техничкиот дел, ги проверуваме компјутерите и опремата, комисиите, тестаторите, списоците, се надеваме дека ќе помине се во најдобар ред, како впрочем и првиот дел, кога полага учениците од завршната од четврта година во месец јануари, и не очекуваме никакви проблеми. Паралелно со ова се подготвуваат и матурантите за полагањето на државната матура, кој оваа година ќе се реализира со полагање на три предмети, а ќе полагаат 200 ученици. Предвидени се два, односно три дела. Македонски јазик и литература ќе се полага на 31 мај 2014 година, англиски, односно странски јазик, германски, француски, англиски или друг, се полагаат на 11 јуни 2014 година, математика, естетика и филозофија на 13 јуни, и хемија, физика, биологија, историја и бизнис на 16 јуни. Тоа се термините предвидени за полагање на екстерниот дел од матурата, односно државната матура, популярната државна матура. И во останатите училишта во општината се е подготвено за полагањето на екстерното тестирање.